Улица не беше во доста лоша состојба, со нормално дупки и поштетување, затоа се планираше да се постави ново платно и на тој дел извршено е асфалтирање комплетно на должина од некои 170 метра или вкупна должина околу 850 квадрати. Така да со овај потек сега имаме многу подобро движење по улицата, без они ударни дупки, без оштетување на возилата, што сметам дека граѓаните ќе има многу подобар попријатно возење. Истовремено со работите на оваа улица, паралелно се изведува и работите на улицата 11 октомври, во должина од 160 метра, на потекот од мостот Абана, се работи за површина од 960 квадрати и таа улица беше наистина во лоша состојба, посебно тој дел покрај зградата, со поголеми оштетувања и со ова ќе добиваме на современа улица,